Денес на моје големо задоволство во вечерашната емисија имам гостинка која што седи спроти мене. Станува збор за жена која што во многумина од нас имаат израснато со незините приказни. Многу генерации ја препознаваат по истите македонски народни приказни. На времето беа најпознатото дуо Колозови. Денес е само таа останата како поубавата половина, нажалост. Каде и што прави Шинка Колозова денес? Јас сум во емисијата зад сцената. Ето, а правам зад сцената сум. Денеска сум зад сцената, веќе неколку години решив сосема да се повлечам, затоа што веќе неколку години до неодамна патувавме со мојата група глумачка, игравме представени из цела Македонија и за возрастни, и за деца. Снимавме и пред две години реков, мене ми е доста, не можам веќе. И затоа сега, затоа прифатив во бекстејдж да бидам, затоа што сум бекстејдж. И кога веќе сте во последно време позади сцената, како карактер знам дека сте нескрутлива, не седите мирна, значи постојано нешто работите, сакате да патувате меѓутоа на приватен план. Што прави Шинка Колозова во слободно време? Пред некој ден се врати во Скопје. Во едно кретко село имам таму една стара селска купичка, која што е прилагодена за нормален живот. Имам голем двор, имам цвекиња, имам бавча, имам животни, имам мачиња, имам кучиња. Ги имам селските кучиња и селските мачиња. Копам, лачам, косам трева, сечам дрва, дзидам ако треба. Како го поминавте целиот тој момент? Како го пребродивте, уствари, моментот кога, нажалост, нели, еден ден сватевте дека тој повеќе не е тука? Во една изјава имате кажано дека целата таа екипа од македонски народни приказни, дека они се таму некаде и ве чекаат, таму и вас да играте, да ги играте сите оние представи и сите оние приказни кои што нели беа на времето. Како го поминавте целиот тој период, целиот момент, после неговата смрт? Во почеток да не веруваш дека тоа се случило, се однесуваш како ете тоа, е тоа, не? И се сеќавам една пријателка моја, беше починат мажот и на еден друг погреб на нејзина пријателка и викаше, сите ќе ти кажат, со времето поминува, не, вика, со времето ти е се потешко и потешко, не, не. Не поминува тоа. Има моменти што знам колку многу ги сакал. И ми е и ден денеска тешко зашто не може да го доживее тоа, зашто поминува, а него го нема. А мене не ми значило многу, ама знам колку му значило нему. Мислам дека е голема загуба. Секогаш кој ќе кажат, леле, ти греота, не сум греота јас. Јас сум тука, живеам, си ги гледам внуците, си ги гледам децата, се радувам, тагувам, ме боли, здрава сум, на разговор сум во бекстејдж. Не сум за жалење, него го нема. Неговиот лик и неговото дело, нели, и ден денес живеат кроз приказните кои што всушност вие и ги започнавте и бевте, нели, основоположници на таа некоја ситогашна култура која што и ден денеска се уште трае. И сметам дека од тој период па навака сето тоа што се појави на некој начин како нова некоја преработка на тие македонски приказни, едноставно знаете како го немаше тој истиот жар кој што го имаше тогаш. Во сите оние приказни од кои нови без Ѓорги, во кои сум присутна јас, сметам дека го задржавме нивото, освен што го нема него. А публиката го сака и недостасува. Го задржавме нивото и начинот на работа. Вие би променила нешто во однос на театарот, во однос на сето она што се емитува денес, бидејќи денеска многу ретко има емисиот
културен калибар. На најлошото место ме пативте. Не знам од кај да започнам. Колку е тажно. Не зборувам за театар. Мислам дека театарот добро се држи. Ама бекстејдж и зад сцената да бидат единствени нешто од културата е тажно. Треба да биде пред сцената, а не зад сцената. Верувам дека имате уште многу што да ми кажете. А мене навистина ми беше задоволство што денес овој ден бекстејдж го посвети токму на вас. И се надевам дека ќе се видиме повторно и повторно за некоја убава прилика и повторно со нешто ново. Кај старите има само старо. Се надевам дека ќе има нешто ново. Јас сум Шенка Колозова, а вие гледате бекстејдж или како што јас сакам да кажам, зад сцената.